Деновиве во Тетово, Гостивар и во други места на подрачјето се пријавуваат испишани графити на различни објекти, најчесто со политички, меѓуетнички и други пораки. Испишувањето обично се случува во доцните вечерни часови на трафостаници, надвозници, мостови и други јавни објекти или на деловни згради, спомен обележја и слично. Оттаму Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш потсетува дека пишувањето графити, особено графити со вулгарна и навредлива содржина на јавни места и објекти, е спротивно и на Законот за јавна чистота, како и самоволното лепење или кинење на плакати, појави кои понатаму се присутни на ова подрачје. Покрај тоа, зависно од видот и обемот на оштетување, тоа претставува и прекршок против јавниот ред и мир, за кое е предвидена глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Доколку графитите, односно пораките, предизвикуваат национална, расна или верска омраза и поттикнуваат раздор и нетрпеливост, нивните пишувачи ќе се соочат и со кривична одговорност, член 319 од Кривичниот законик. Поради ова, Секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните да се воздржат од пишување графити и оштетување на јавните објекти, како и на културните и историските споменици, затоа што на тој начин не само што причинуваат одредена материјална штета, туку можат да предизвикаат и други несакани појави.